Снетука во Canadian Macedonian Place, да провериме со Vasilka Mangova од село Banitsa. Кажи ни што ти е името. Името и презимето. Vasilka Mangova. Колку години си? 19 сум родена. Мејту. Океј. Од кој село сте? Од Банитса. Од Банитса. Кога во село беше Банитса? Банитса беше големо село? Беше големо село Банитса. Mm-hmm. Преку попоиќе од 600 којки. 600 којки. Кажи... И попоиќе да не беше, едно. Не паметвам. Бар. Кажи ми, Тровче, кој беше мала, во селото шо паметваш селото, како беше? Имаше ли ја ногу? Имаше. Много люди имаше. Помало си живеме, само едно. Знаеш, човешко ми осечија јазико, шо не му остава да зборваме. Се зборваме јазико. Со, од која Македонија дена, где дојдоте? Од Егејцка. Од Егејцка. Да, Македонија. Колкава фамилија имате дома во куќата ваша? Нашата фамилија имаме, брат ми имаше 5 деца. И с нами. Беа тие 7, 8, 9, 10. Беме 12 души во куќа. Цели во една куќа живете? Mm-hmm. Ка ти вика мајка, ти татко ти? Мајка ми се вика Ана. И татко ми Анастас се вика. Анастас. Брајќа, колку брајќа имаше? Имаше брајќа 3. Блаже се викаше најгорниот. И сестра имама, мама жената, елвис. Ако и та. Ако и та. Најголемата сестра е 80 и една година. Најголемата сестра. Тука ја ли? Тука е, тука. Тука се, цели тука се. Брат ми е умрен. Као пометваш селото, така како беше мала, шо прајте? Шо правиме? Селска работа. Well, yeah, селско, шо работате на нивието, каква беше животка? Пушеме, гарлеме, такви работи, работаме, лиеме, сораци. Ојде ти на сколје или не? Отидов само до трето отделение, на грцко сколје. На грцко сколје, да. Татко ти шо преше? Шо му беше работата на татко? Ораше. Ораше, ни? Земноделска работа. Нивието, такви работи. Шо ви беше најпојке берикето? Шо берикет имате? Чиница имаме најпојке. Ченка имаме. Ечмен. Ечмен малце. Саде колко за имајнето. Појке ченица, ченка. Садеме, арш садеме. Какво беше јаденето, шо јадене појќе јадете дома во куќата така? Куќата, знаеш, о село, ке си раниш више, ке озакориш за зимата. Ми си купваме, да речеме, месо. Садеме на стрет село. Имате, шо банда имате? Шо банда имате, шо прете? На добрите дни? На добрите дни градеше Божик и Великден и играме 3 дена. На стрет цело. На стрет цело. Yeah. Во црквите, какви беше црквите? Съберете по црквите или имате некои дружества други? Имаше. И една та светилија, тоа беше далеко, едно мало цркво беше. Тоа, од црква одеме. Мажите шо преа? Има нешто политика, шо политика тргае или... Од тоа време немаше политика, не можеш да говориш таму за политика. Ја те грабнат и затвор ги виш. До колку години живи ти во стари крај? До 17. Ко беше 17 години, нашата фамилија, Аистера, оти не зборува за политика.
Оти не може да проговори за политика. Оти не можеш. Как изборваш? Ако сакаш затвор да уиш, не изборваш за политика. Шо жипачката ви беше мачна? Е, мачна беше, ка не беше мачна? Тамо беше ти во партизанското или не? Опа, јас не беше во партизанте, ама ако ми истераја, грците, цела фамилија, ја истераја. Па и се фамилија истераја, од нашто село. Де ујдете? Ко ви истераја? Де ви истераја? Од доме на едно село Невеска се вика. И тамо само грцки говори, а и арнаутски. Де се на од ваше тоа село? Ниту знам да ти кажа. А? Ниту знам дека се наоѓаше. Зошто ви истераја? Само ден, за ништо. На него револуцијата тогаш градеа партизаните, влегва во селото. И... Партизаните брат ми, брат ми беше во Еласто, ако имаш чуено, во Еласто. Го зја од ќуморо партизаните. Дека работаше. Па другиќо, сакаа да го затворат за ништо, 12 години и тој избега. Кога дојде он зеа брати од Кјуморо, кој го зе? Партизаните? Партизаните. Партизаните, ојде партизан деме. Партизан, партизан беше. И со Тепа. И со Тепа. Во Мали Маде. И другиот брат денес се не побегна? Другиот тука умри. И се не побегна? А, тој побегна, беше од Битола. Пој бегна во Битола, деме кој иде од границата од таде? Ја, од таде. Шо и бија младините, шо му преја тога и на тоа време? И бија, ка не бија. Ки затворат, ке клад грамофон и има ваја. Колко много има тапано така. И много умрија од табуј. Одеја чупина, тога е партизанки или само мажите одеја? Одеја ка, ако те земе од дома, ке ојш ќе преш. Оги зева? Еми, ке влезат партизанте, ке те зеват. Малечки, кои и за ваше малечките ви носе преку за то, граница? Затоа не знам. От и јас беше во, во Битола, не може да ти кажа. О, во Битола или одете во Битола? Ја, не може да ти кажа. Кажи бете во Битола, која идете, која побегнат од Грција, од Грцката Македонија, кажи бете во Битола? Живеме, работаме и живеме. Шо работа, работате? На... На баштите. О, на полето, на таква работа? На полето, работа. На таква работа работа. Колко време живеете во Битола? Во Битола живееме... Нито една година. Овој година ме... ме кренаа цели егејци. Од Егејцка Македонија. Овој година ме занесија. На кое место живеете? Во... во Битола, во тоа? Во Битола, в града. Но како беше? Во Војдина? Во Војдина? Војводина. Во Војдина? Ја. Во Војдина шо беше? Село тоа? Села беа, ја. Од две села, Крушевле и Гаково. Какви села беа? Големи села, мали големи села? Големи села беа. Каве пречекаа луѓето? Кога ти дојде вие тамо, без ништо да немате со вас? Во државата ме поможи. Државата ви поможе ваше? Сигурно ме поможе државата. Се не по една година сетне, како излегот од тама? По една година, кога се сврши бојо на... Речу си се сврши... 49-та година. На пролет се сврши војната во Грција, што се бија. И така, нас ме кренаја, за да не биме таму, оти... Ши одете назад по Грција? Да ши одете назад? Но, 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 не, не си дојдам. Таму си живеја. Останате во Битола? Останаме, око ме кренаја од Војводина, во Прилепско живееме во едно село Белополе, се викаше. Во Белополе? Таму живееме 3 години. Во Белополе? Се врна јас во Битола, сетне се мажи. Тамо се омажи или ту се? Ја, тамо се омажи. Тамо се омажи? Тамо се омажи. За кој се омажи? За... Од... Лала се омажи од друго село. Не знам да говора за тајно.
Оставени сме long time. Long time, не само за тоа. Како се поводи да дое? Како дојде ту во... И роде малечки? Си имаше малечки? Имаше две, едно чупи и дете. Чупи и дете, шо му се имената? Детто Крис се вика и чупата Марина. Ти се родија тамо или тука? Таму ми се родија, во Скопје. Во Скопје ти се родија. Како дојде ти тука се не? Сестра ми ме зе. Сестра ми беше средна. Сама те зе или со се деца? Со се деца. Кое време дојде сестра ти тука? Сестра ми дојди... Та од Грција. Од Грција дојде со... Беше дојдена доста побаргу? Беше дојдена. Се не од тамо вие што дојдете? Со аероплан? Со аероплан. Со аероплан дојдете. Со децата твој, чупето и... Чупето и детето. И детето. Колка вај ти беа децата тогај? Децата ми беа, то беше... Чупето ми беше 7 и детето 9 беше. Ти беа мали? Мали ти беа. Тука порастија. Кога дојдат со аероплану, де сле воде? Таму кога тргнаме, слегуваме во Англија. Имаше други македонци тогај со тоа? Немаше, само јас. Само ти? Македонка. Од целите, само јас беше. Јо за малку, кога останаме во... Деја? Во Англија, во... Кај се велат и големиот град? Во Лондон? Во Лондон, ја. Се не од Лондон? Да ме јаска. Деја слегуваме тоа? Го видов саато, не, си оно мести саато. И си велам, на 10 саато треба со аероплано да тргнеме. И јас отидов, му велам, на неј, не знае. Шо му рече? Му велам, на толку саато треба, моле да литнеме. Моле со аероплано, така му рече. И се, тие ме разбраја. И еден, истрча, донеси текса и ме донеси на местото и ми поможи човеко. И така. Беше србин мишчине. Со него се разбери, ја се разбери со него. Се, кога дојдоте тука? Кога дојдоме тука, кај и сестра ми живе. На кој аерпорт дојдоте? Де сле воде? Тука во Торонто. Во Торонто аерпорт дојдоте? Вие брат ми беше, другите ме причекаја. Со каков пашпорт дојдоте? Сигурно со југославски. Југославија. Имаше македонски пашпорт тога или не? Југославски беше? Југославски беше. Југославски пашпорт. Кога дојдете тука, кај се погодија малките што сторите? Седете во сестрати? Седеме кај... Кај сестра ми поседиме малце, седно тие големата сестра поседи. Седне поминаа доста години и седне на апартмен отидоме. Дечината која ти донесете тука, во што сколје и занесете на сколје? Ја каме занесе на сколје. Какво му беше сколјето, мачно му беше да се замешаја во малечките? За 6 месеци му беше мачно, седне почнаа да зборват ангелиски. Почнаа да зборат ангелиски и така. Се не ти, шо работа фати да си работаш? На фабрика работаш. Шо фабрика беше? Select food се велеше. Select food? Тука е негде. Дека? Санарај се веле. Стрито. Стрито. 120 мишчи има е брод. Работам доста 5 години. Колко пари ви плафа? Тоа беше 45 долари на неделта ми платва, во тоа време кога дојди. На која година беше кога дојдоте? Во 65-та година, во декември на 24 дојдоме тука. Дојдоте тука. Кога ојде да се муваш ти во апартмент да влежеш, кој ти најде, кој ти поможе за апартмент? Државата поможе. Држава ти поможи. Како се разбраваше, дојде се купваш јаде и не такви работи, можеше? Ништо. Тука си гледаш тие и гледаш и купваш, нали?
Then my body began to change. Kase, ka vrveše po работата без да можеш да знаеш јазико? Како работаше работата? Ти кажва така и ве уче. Имаше една германка што беше фармерка. Да му и вршиш работа. Шо работа беше? Шо преде? Јадејне, секакво јадејне. И клавате во бакси? Ја. Во бакси и клавате. Ко дојдете ту, шо си веле, ко лујето те опитва од која држава дојдете, шо лује, шо нација сте, шо, каму велете? Македонка, како му рече. Македонка? Ними. Во која црква одидете, ки ни се дојдете ту, ко дојде во ва држава? Во Македонска, во Свети Клима Охридски. Ово во Свети Климен? Беше правен на Свети Климен, ко дојдете? По малко време, тога за тога ш не оде. О никаква црква, ама сет некој научев за Свети Климе Охридски, се не оде. Се си одеше на Свети Климе? Да. Се берете за се што е, и за радост, и за жалост што бе. Да. Ко ти порасте дечината, како се наодва? Ки ни са по англицки у систем или по... па и држеше појќе по нашиот систем? Ке ни са по тој ред или по нашиот ред? Се замеша со македонци, со другите македонци? Шо те се бере? Да, се мешаме деца, тако беа. Се мешаме. Секој се мажи чупата. На пикници одете? Одеме. На кој место одете на пикник? Красно село. Во Красно? Толку не одев, јас бидејќи се може да ви кажам. Имаше дет и беше болно од маскала и дистрофи. Твоето дете? Оти беше болно детето? Да. Чупето кој ти се мажи, за шо, од деја зе дете? А, близо до нашето село, за Брдени се вика. Од Егејцка Македонија? Од Егејцка Македонија. О, си зе од тамо? Од тамо си. Свадбата, деја му направите свадбата? Тука му ја направиме свадбата. Во која црква? Во Грцката црква. Во која? Во Агис Димитрис. Ово Агис Димитрис. Свети Димитри. Се некоја... Они си сакаа така, јас тоа не му спречи. Се на детето друго? Детето не ми е женето, е во болница. Ово болницата е. Како детето уш од мало кој дојде тебе, имаше маскулар дистрофи или? Колку дојдоме тука, почна да такова, помало, помало. Не беше од малечко така родено, од Сепне, му стана. Како се разбираше ти со доктори, со луѓе, за да може се разбереш доклаш по болница за малечко дете? Внуки, имаше некој да ми поможе, гледаше со мене. Децата кој знаја, сами се разберваме. Имаше македонци ти поможе тогај појке македонци да мекне роднините, пријатели, луѓе, групи што се береа? Да, не ми поможе. Затоа не. Со појкето со фамилијата ти си беше сама? Јаднаш ко сакаа да ме опитват, еден србин таму се разбраме. Со него. Он, јас зборуваше македонски, тој си јас зборуваше јазико на име. Па се разбервате по троа? Се разберваме. Се на работа, па на таа работа остана ти, или се научи појќе англицки, како се... Вал, јас ка работа само 5 години. И сетне со децата беше, бидејќи беше болно детето. И со во апартмент кој ми дадија, тогаш си живеше со чупето и детето. Со чупето и детето? Се на детето, кој ден спителите и чупето со мажи? Чупето има? Сега бар го отиди, детето нема много време, откан амонијако пати и требаше да оде. Јас го чубав
Сега е три години каде одам. Шо е на спиталијата? На спиталијата. Јас те го чупам. Чупето има веќе? И ден денес вода јас кај детото не го оставам. Чупето има малечки? Има две чупина. Две чупина. Фамилијата Нина, со појки со фамилијата Нина на Зето? Не е тука на Зето фамилијата, појки со мене. Сами. Некој пат јас му опуля, има едно малечко од година и пол. Кога таму водах, кога ме носат тука. Како водиш ти таму за да ојш ликвидата Нина? Мало со каро ме зела. Греде те зеваја? Ја, со каро. Понапреку одете на работа, со шо одете на работа? Со бас. Со басојте? Со шо ќе уши друго. Живечката дебе ти семена ново демек која дојде тука? Ми семена. Сигурно. Побао. Беше. Дето еднаш на болницата се каше да... Но, ми да бија за 6 месеци. Го има оперисано. Ми се да индак си жденкав ме, тој против ми говореше. Тој не знаеше да јас грцки знам. И си жденкав ме во тоа. Избега тој. И беше и сестра ми таму. Веле, оти му реков, од Скопја дојди и нешто го се налути. Моле, шо се лути, зашо се лутиш, моле? Ти си тука на служба, моле. Мене ме пушти, моле, доктора. Моле, от само такво, не дојдоме тука, моле. Шо беше тој човек? Шо работаше во спиталијето, беше нешто? Не, таму, на Олферо, требаше јаска да биде за 6 месеци. И си излюти ме опсу, ама и јаска му речи доста. Не го прости. Не е во Грција, моле, како правете, моле. Тука не можете, моле, да правете, моле. Тука е Канада, моле. Тој работаше во официјата? Ја, како службеник. От таму работаше? Ја. И се развика на мене, сега ти има опсу по грцки. Тој не знаеш от јас грцки говора. Ка ми речи од дядо, иди јас, моле, од Игославија. Дојдов, моле. А зашто там, моле, ти не си судија, мене да ме судиш, од дядо, иди. Од деја дојди, дојди, мувала. Истине, дојди еден друг, беше ангели, субао се разбраме со мја. Таму со нјо се скараме. Не му каза на англичаните тој човек, шо ти велеше на тебе таму, на таму? Речи, та не му речи, му реков. По грцки ме опсу, мувала, тој мувала и јас. Му се развика. Шо мислите таму, мувала, шо ме мачете? Не, мувала. Тука е Канада, мувала. Се не шум? Шо се? Ништо. Се не човеко ми поможе, другиќо. Ми поможе. И си ја наместим? Оти пашапорто да ти биде од тамо, веле, оти од Грција не дојди. Не му рече речи по Грција каква мака нас ми давате? А, му реков, ка не му речи. Му речи ново лапој јаска. Така се излути и му речи ново лапој. Земјата шо имате сеја тама шо беше во Баница, која има сеја таа земја? Која има, нашто село се подели земјата, знаеш, на тие шо останаја. Земјата ми ја зеја наска во селото. Селото наше си поделија, како на едно место, кој на друго, да речеме, да му бијат разделени нивијата. Сеја не знам, јас така слушам, не знам дали истина тоа. Дали донесо просвиги таму? Не донесија просвиги. Нема просвиги, такви роди? Но. Или власи? Не знам, јас од доста години избегана се. Од 47 година јас сум избегана и не се врати да бидам, да се врна. Кога излегото таму, шо ти беше во умо ве току мачени да... Да бегаш, да си оставаш кујќа, стока, се што е да бегаш. Сакаш, најдеш ке бегаш. Те теат. Но здрави бете во умо, каква ви беше силни? Здрави во умо, ка?
И повегнато. Што можеш да направиш? Де е сила, нема правина. Што можеш да направиш? Ако говориш много, една стара избие се там шико. И аз ка му вела, зашто биеш му на вас старата му вела, можеш да удриш му вела. Не се страмиш на полицајаца му вела. И веле, мълчи от и тебе ке те удра. Мрако, дойш тука да ме удриш мене, да видиш пистола му вела. Ето ми керак му от тепа те му вела. Со те па доста луѓе по Баница во Партизанско? Е, доста со те па е. Загина доста луѓе? Доста загина. Како баничани село до Баница сеа, туа во Канада, на која мерка се наодва, вали, демек, на политиката македонска со врсис Грцка? Мал, кои се на грцката страна, кои се на Македонска? Кој, како појде вали? Појде се на грцката страна. На грцката страна? Тука во Канада се замеша нешто ти во политика, во канадецката политика, за вотајне, за такви работи нешто? За вотајне, да, ама не се замеша за политика да говора, не. Како знаеш за кој да воташ, ако не се... Ако не сакаш да, се, да знаеш кој како се? Ами на кој сакаш ти си воташ? Но, демек... на кој пујке... Ка си мислиш кој сакаш појде, оти, ако не разбереш од политиката и слушаш комшиите, пријателите, за кој ќе вота или ќе воташ деја сакаш ти? Јас ка вота всекој пат на трудо, не мисля. На трудо воташ? Та партија се ја сака. Оти? Оти ја сака. Оти добро поминаме со трудо. Му поможе на народа. Еми? Истина беше тоа, не е лага. Не можеме да лажиме. Народо, знаеш која града ја тука, имаше некои бизнесмени, некои големи луѓе, македонци туа, што му поможба на другиот народ македонски? Не знам за тоа. Јас си работав и си живе. Имаше некои македонци што беа влезени во политика на тоа време, речи си на... Не, аз не се мешав во такви работи. Да не се замешав во црквата, во жени, во женската секција? Но, не отидов. Не отидов во црква? Не отидов. Си одеше од црква, бат не отидов. Не се замеша. Не се замеша со они. Не може, фиаска, но чојс. Со детто беше и не може да се замеша. Сака фиаска. Ама не може. Јадењето кога дојдете тука, кафе с кафе, Бениса, јадењето тука беше дифрен или не? Убаво беше, и таму убаво поминам. Јас кофе. Си... Не може да се поплача. Си донесоте редо наш, да не да си месите јадењето што се прави на стаќе? Јас си ја. Ние македонците... Си одржиш македонски време? Еми си одржа, ка не си одржа. Чупето твое знае нешто за македонско готвење или не? Знае, ка не знае. Зелници, такви работи? Зелник не сака да... Ако не сака, не можемо ти да научиш човеко. Ако не сака. Аха. Сакав да му покажа да ти веле... И така не. Не би, малечките кои му пораста ќе сака, ќе му сака зелник, ќе се научи да готви. Јас му направам за тоа. За тоа, кога ќе му праш, ќе фата да праја ти ја. Некои други во некаква политика, па опе во македонците што има, кои на таа страна вале, кои на ваа страна, и не се замешат и во таа работа ич. Живичка, ти беше доска се самозува за децата и чупето да си поводиш, да си наместиш. Се нека дојде, од дека живеше до сеја, добро да дојш тука? Да живеше на Тизда. Де? На апартмен живав. Дека беше тоа? Викторија и Данфор. Викторија и Данфор. Колко време живе на апартмен? Таму живеше 19 години. Од тој апартмент живеше 19 години. 19 години. Имаш македонци во тој апартмент, де живеше? Имаше само три. Три?
Пана беше, а знаеш? Не. Яска. И една тука фоти, на фоти жен там. И фоти там живеше. Mm-hmm. Знаеш фоти, еден лицо. Yeah. От папи, от дека. Само тия беме и пуйки гърци имаше. Имаше гърци. Си съберете заедно или не? Но ние се береме само со Фана, Яска. Са нашите? Со Мария не толкова. От и та беше на гърците и крепеше, па ние не... Се научите да драйвате каро или так би работи? Но, не. Не фати? Не. Мово живот не фати, не... Не се премажи палбе? Но, не. Само си изгледа децата? Со нея 8 години и пол живееме. Супер, заедно. Со първни омажи? Той беше, mm-hmm. Първ и последен. Mm-hmm. Не се омажи аз. Не се омажи палбе? Не може да се омажиш, ходи джето како беше, положбата, не можеш. Кога оти се му вадо тамо за да дойте тука? Оти требаше, ко се мува моја си, требаше аз да се мувам баро мој. Не ти дават баро мој да држиш. Там беше широко, ако јас сакаше да чекам, на мене каже ми да. Јас не сакав да чекам. Една година чекав за они да ми... Там, ко се отвори тука старски, еднаш дойдоме со Фана, опитаме тука и имаше место дойдоме. Това беше. Доста убоје тука. Ја, ја така беше. А со кои доктори да... Ојте на македонски доктори, англицки доктори, како ги е? Не, од нашто село е. Од вашето село? Датар Малин, ја? Од Датар Малин. Од нашто село е. Со тој? Со Јан, на Јанко беме, Јанко умри. И Јанко што се викаше. Ја, така Јанко. Нишчини на Таневич. Најпобрго на Таневич. Од тамо од Дефјаска. Тој те поможи за детето за да наместите некаде или не? Не. Тој не можеш, требаш о six children оде фиас. Ово тоа беше чито six children? Ја. Yeah. За дето таму оде. Кај се разбираше со народово six children? Е, ни уис, дето ко знаеше ингелиски не требаше. Оне да не ми требаше човек да се разбереме. Само еднаш ме повика, не сака да знае. Знат ми речија оти до 19 години ке живе. Тогаш Јанко ми беше доктор на мене. И со нео зборваме, веле, Василка, никој не знае, умирачката, никој не може да се ја знае, вели. И ми кажва на мене. Ама детто чуј, знаеш, ингелиски ко знае. Си чуј. Колку години е детето се? Се е 36 години. Веля до 19 ке живе, ама 36 години е. Но никой не знае живачката. Видиш каз, не можеш да знаеш живачката. И той ми речи, веле, никой веле, за да плача аз. И се навели, Василка, веле, никой не сега знае, веле, умирачката, веле. Не знам, веле, тие шо велат. И како, веле, се говоре така, веле, Македон... На само ми зборва, беше еден зет од внука. И тој да му расправаше, знаеш, убаво ангелиски говореше. И така... И уште е жив. Какви се ние македонската мајка, ќе речиме сеја, прв си клава децата, прег душата нина или не? Не само за тебе, зборваме за цели, за цели македонските да майки. Ние си по други сме, не сме ко тука ингелиските шо се. Ние сакаме да го погодиме дето или чупа шо било. Сакаме да погодиме, да
да речем. Не даеш да го изтераш детето младо, това ти е направила и работа. Со ке работаш и ке береш и за да ще омажеш му напред голема сватба на чупето? Му направи. Парите, отде извадете тия пари за да направиш сватба? Вало чупето си работаш. Одеше на скуили и си работаш. И си извада пари? Не си изработава двата мина и сега направи сватбата. Си изработава. Па аз на едните пари не му и... На банката си хваваш. От и турист го за моята керка. От туристи беше детето? Mm-hmm. Не беше... Трябваше да се ожене, за да се идува? Я. Со толку речи, той беше тогава и дойден от Гърция? И той избега от войник. Ако се варинаше во Гърция, ке го отепа. Знаеш, тия го велат липотактис, ако избега да се прегледа све и да избега от войната. И не се върна назад? Се върна еднаш, еднаш отиди, го пушти я тия. Ама вуй път, ко се каже да оде, со фамилията еднаш отиди. Да не си оплати Аскер Локо, да не му взе пари? Може си оплати, може си оплати. Не знам, не опитвам яска. Не опитвам за тоа. Може си оплати. Аскер Локо. Си мислиш да сакаш да си еш понекој път назад се? Ако стане да се ослободе, опати да не сакам. Не си оде назад од кој излезе од Баница? Не умаш ви да на селото? От Гърция сме и страдала да. Да ти кажа, право нашето место, што го има Гърция, ми е страдала да. Треба да изтрагате голема мака, за да не можете да се върнете назад. За да ти е страда да се върнеш назад. Не направиме нещо лошо, да речеме. Не му направиме, ама... Знаеш, не то опитва тога, шо... Обоја, никој не то опитва. Беше ти во Леденко, беше најлошото во 47 година, да? Беше избегана, јас. Избегана беше, со њо виде лошото. Во Лерен, јас беше избегана. И беме во Војводина тогаш. Во Војводина, беде. Ми услушаме на радиото, шо станува, како станува. Ени уисти, ја не можеа да се бијат со Америка. Америка изгори со тия бурината шо ми пушташе. Шо беа тие? Буре големо со бензин. Јаска не виду, ама едни мој пријателки ми кажваја за ва нешто. Беа 8 чупина, од Стребрени беа 7 и едно дајто со 8. Беа чупина во тоа време и вели одеа негде со маска и си плачките си има заедно со товарени. Коду јара плано, ком пушти на та маската буре големо со бензин, ко пукна, не остана ниту маската, остана ниту... О туј бен, многу мака видија, кажва они, кажва. Само веле што останаме живи. Па еден партизан, од партизаните, му вели, сеја чупина, велики ве донеса, веле, тамо и преко граница, и ке му рече се распрчкаме, веле. Не знам што стана. Тогаш при крај беше на борбата, кога одстапва. И донеси човеко, да речеме, дури до границата и помина и тия дојдија. И ние овој водина се најдоме со тие чупина шо беа. Овој водина говореше. Они кажваја. Шо истра? Како чуваја, како некои мотиви ди проба дали убао чуват. Ти беа партизанки или со грците беа? То... Партизани. Партизани беа. Партизани беа. Имате некој голем човек од вашето село партизан или не? Да излези со име партизан. Цели да опознава. Тие со Атапаја. Со Атапаја тие шо беа?
Тие шо беа по-големи, со тапа. Имаше некој горе шо се бија на тој големи орит тамо шо беа ме у... На, во Грамос. Во Грамос. Има, ека нема. Ви со тапа нов народ тамо или не? Со тапа. Тамо кои со браа децата, не учени кои пуштија, много со тапа е. Во Грамос. Со појкето живачка тебе ти беше уплашена на младост? Ми беше, ја. Тој стиг. И току рече и цела живачка се изживи ти уплашена? Шо го кажеш? Со детето и... Се не ја скопија кој затреси, па и тамо се изпотреси. Беше земјотрес. Оттамо беше кој затреси со земја? Да, беше. Ами ка поминате тогај? Е, ка поминаме. Ние, дека беме во автокоманда да живееме, таму беше малце по-слабо од види тресаинето. Ама одјатоста избегаја од... Од куќите? Од куќите. И стреси онатре, на вторио земјотресе си лези. Кога почна да тресе, шо вели... Имаше ли? И децата ми спија мене. И јас свершо. Ода на пинџерата. Шо да биде во нешто. Ама кога за да тресе, да се тресе цела, ова тога се уплаши. Шифонера се навали на децата, кога да падне од згора. Јас тога ши разбуди. Мола, станите му вела. Вели, оти така, сега шо ќе правиме? Ништо не ќе направиме му вела, ќе помине. Вела, ама јас се затреси така. И зевам децата, кога застана, тамам застана, го зевам едното дете и другото, под мишка и излези надвор, тогаш бяха по-мали децата. Излези надвор, ама надвор најпојке се изплаши. Оти? Знаеш, оти, мислиш се урина нешто, земјата се урина. Служаш. Еден... Из некови доме од Скопја, ако, знаеш, думано тамо... Да се турва. Да се турва, де и така. Се излезиме надвор. Доста време спиеме, некои... 4 дена сум мајки со деца, шо беаме со бра, ние од доме во Србија. За еден месец. Нашите по-малце беа апартмени, да речеме, разкурени, не беа много. Ама на тоа време доста големи билници си историја? Си историја. Се отепаа некои луѓе шо знаеше и шо познаваше таму или не? Ја, се отепаа и од Баница на фамилија цела. Цела фамилија се отепа таму? Тој беше партизан, се отепа. Имаше русинка жена. Колко дојди, не живеа, му да дија апартмент во Карпуш, едно место се велеше. И таа половинта се такова апартмент, така дојди. Знаеш, флор се... Слезе, се залепи едно на едно. Се залепи. И тамо се отепаа ново луѓе. Во Карпуш ново се отепаа таа зграда. Во тоа време тие мажи шо ојдоа во таде преку граница во Битола, во Србија, во Југославија, таму де ја беа, тие мажи шо си остаја жените дома во Егетска Македонија, се оженија таму или си изеа жените, како се поводи? Некои се оженија, некои не. Од нашето село еден имаше 3 деца и жена и таму се ожени во Битола. И си остаја тие шо беа? Си остаја. Не и побарана се? Не и побарана. Имаше многу така или тро луѓе бе? Не беа од нашето село, немаше многу. Два мина и едниот беше роднина. Јас не го познаваш. Можеа тие да си донесе жените од Грција или не? Можеа, па не можеа. А можеа? Можеа да си донесе. Само не си донесо? Тој имаше еден од нашето село, Србинка имаше. Отиди во Австралија при првата жена, па се врати кај Србинката. Се бенди сваше појке? Може, може.
Да, Банитса беше майка. Оба жена имаше в Стара Крета. Що беше от Баница жената? Селото от Баница тук, що си сте, имате дружество или не? Тук има, я. Баничкото дружество има. Съберат се ли баничари или делят ли се? И аз имам, делам и аз на баничката, не вода на... Колко дружества имате в Баница? Едно. Едно е, не са две. Едно гъркомани, едно... Е, две са, я, гъркомани и македонците. И македонците. Я. Кое е по-големо? Кай гръцката няма да има. Немаш да ти кажа право. Не се мешам, знаеш, не се мешам с... Гъркоманите? Но... Пойкете са... И на бебите ще водат, ще правят пикник, аз няма да има. Кой е беби? Е, беби се вели по-гръцки. О, Баница се вели беби по-гръцки. Беби по-гръцки и Баница по... По-македонски. Не на наша язка, а опитвам по-македонски го сговарям, но на някозна язка и му веля от дека си. Веля аз си от беби. Моля ти от беби, аз от Баница кане се познавам, моля си. И... Та... Сустра ми, ако му речи така. Как ми вела ти от беби, аз от Баница, как не се познаваме му вела. От бедно село е. Има и големо дел, се разделени лошо това или току, кой тамо, кой тамо, се бере на добри дни, заедно или не? Или се разделени, демек, без да се... Разделени си и се имат степано от нашето село. Не се кае да се замешае. Well, тие се поканија, да речеме, ко прати гранка, се поканија. Покани... Кој е напред игранката? Кој га напред? Е, сакава да се замешат тие, да се замешат, да речеме, да бидат сад и македонци. Да бидат. Арнама, вие другите, Не се мешат тие. И аз запеа на Вичо планина песната. Некои од нашето село, Сотире Ничо, му залепа 100 долари на тоа и си свиреше човек. Ти моле застане, моле не ми пречи. Ние не ви спречиме, кога дойдете, веле, вие на нашата игранка, веле, ние не спречиме, веле. Оти вие, веле, сакате да ми спречите, моле. И тука се стъпая, дойде полицията, той ще беше избиен и крив го не бие. Вие не смееш ти да му велиш, но не се поканите, му каза там. Вие оти... имате в Баница доста здраво дружество, бизнесмени. И има, ка нема. Има. Що има направено големи бизнеси, ресторани, отели, имаш некои имена за тия люди? Кај ли кај? Той шо е од Баница во Бери, шо има отел. Као ви кај тој? Во Бери отел. Семи? Я Семи. Семи Ничо. Сотире Ничо, по право го знам. Као ви кај? Сотире. Тој ви е еден од најбогатите во Баница? Ниме по-богати. Кои се другите? Какви са тия тами Ничополо шосе на Воен да Далфон? Тами Ничополо. Тие са доста по-млади. По-млади си. Ти кои излезе, тие не беа родени уште. Не знам кај ви кај тат кој му. Па ти имате доста здрави луѓе во селото Баница. Ја има. Кам има. Од Сотире има по... Попујќе богати, шо се тука. Шо беа замешани? Сотире го знам, тие и знам, тие беа по-големи и знам јас. Сотире... Бизнес тоа има, па и направија? Тие е колко моја врса е. Сотире Ничо. Майк тука имат на Итон. Шо прави Майк? Имат ресторан тие. Запатени се, и тие се запатени, тој мој брат.
Тој прво бекерница има. Јас кога дојде тука, бекерница имаш. И на нејата бекерница јас работа. Што правеше на бекерницата? Слабки, секакви. Правеше пајна? Ја. Дека беше паметваш таа бекерницата? Та беше на... Ка се вере? Денфорд Роуд? Мишчине. На Денфорд Роуд беше. Само 6 месеци. Како вика? Паметваш како вика? Magic oven. Magic oven, ja, tako sam ja kažem. Taj je tajna ti je tamo. Ja. Imaš je dosta makedonki ženi? Imaš je, tamo samo makedonki bena. Sam od cijel to naše bena. Od cijel? Imaš i od vašta sjele na... Mara. Mara, ja. So ne, ja s noma se složila, što si rekao tamo, tamo. Složeno. Sada du jedna druga. Pak od... Егејска Македонија, ама беше од, ка се вели, тоа место. Една чудна жена беше. И сега ние ме, ја волка, и вавели, молам, сјак се мене ме мовела. До толку сати мовела, од Сабајле до Пладно, јас беше тука, ја балката што треба да измиш, да ја клаеш во... И бавеле, но, се ми рече, веле, ва работа, та работа. А, три дена измачим таа жена, ама уш еднаш не... Како? Волако, уш еднаш ме дајш таа жена, мора заедно да работим, моле, избегам, јас ки си најде работа. Како ја правите, кварите? И сучете? И сучете, или... но на или машина, на машина и пикаш. На машина и се такова. Треба многу паина да направиш. Многу паина правеме, секакви работи, да речеме, имаше што се правеше таму. Фебенди сваше таа работа или не? Ну, тогаш не знаеше ангелиски, нито еден лав. Треба да го, да, пака имаше такви луѓе, да речеме, што работаме у Бал беше. Седна на една фабрика отиду и таму си остана, таму си работаш. На фабрика. Да. Ко се върнаме од Невеска, што велиш, са ти не стигнаме, оселото стигнаме, ама јас, ние не стигнаме до куиќата. И полицијата тарчаше по наска, што велиш. И му питваше, веле, дали, веле, партизаните, веле, партизани много видоте. И му вела, ние не сме криви, му вела. Вие ме завесите там, му вела. Криви сме ние, веле, не говори много, ти ќе жбуи ми, веле, мене. По грцки ми говореше. Јас моле, зашо да ја да боји ти, нали му опитваш? Јас види много партизани, му вела, ама не ми бија познати, му вела. Много види таму, му вела. На кое место, веле, бете? Моле, место беме, моле, планината, оти партизаните, таму ми речија, тука шо бете, неке кајште, веле, оти дан до аеропланите да бомбатират. Mm-hmm. И моле, беме на едно место, во планина. Му вела. Непозната му вела планина. Ниту знам де ја беме. Ти знаеш која планина беше? Во Невеска таму. Во Невеска, во планина. Во Невеска е само планина. Нема само под дрвата уиш. Во планина уиш. Во тие планини ето таму, има некои лоши дивоти или не? Беме многу луѓе, шо од чо страх. Немаше дивоти? Од чо страх ми биде. Беме многу народ. Не само од нашто село, од Горниче имаше, од Баница, од Екшисо, од други села. Тие беа ново. Немаше ваци, мечки, такви роди? Не би беше страх? Ми, деки уиш. Те терат да уиш. Мораш. И шо велиш кај на Вартија, ко се врнаме уопет, и имаше, ка се веле, поливоло се веле по-грцки, Поливоло, машинган. Машинган. Ка се бери по наше? Тоа е шо, знаеш... Машинган, ја. Машинган.
И бяха навъртени, за да ме отепат. Ми почти един поп, чекай да ти кажа, един поп почти я. И сакая на сати жени да ми изстрижат косите. И попо, знаеш, ме познаваше, избега. Ти си Улов, на той Делигяни, овашто село беше. Делигяни, ясно, знам. Да, Делигяни, той правеше цели бели. Во кое село се беше ту во Шови Прајаја така? Во нашто село. Во Баница. Во Баница беше. Сепе? И зе тако, знаеш, од селото, кои леп ми носеше, кои едно, кои друго. Туи, кои фати лебуите. Не знам дали знаеш. Тоа, на то високото тука, дека е црквата, ти треба да знаеш. Црквата дека е, нали е право долина. Кои фати тие пешниците ти тракала, дури на фабрика имаме шо за брашно и во фабрика. Воденицата? Ја. Фабрика имате ли воденица? Ја, фабрика. А фабрика ли имате? Богате? Ја, фабрика имаше и кај фати тие пешниците ти фрла, ми донесија еден од нашто село, бербер. И ту избега, бе, улап си ти. И ту избега, ќе му се ствари. Сетме, три камиони големи и донесија там и ме товарија. Тога старта избија. Да, не можеше да се качи и вам веле, само знаеше еден лав, веле, отепме тука и още не лада нигде, веле. Тука нек ме закопа. И старта сетме не му направија нешто, остана старата. По селото нас ме товарија и ме донесија во едно село, близо до границата беше. И две жени чува, две чупи бе. Чува тамо на мосто. Мосто беше скина. Кои веза? Грците везани са там? Ми го баштарни, ако имаш чујано баштарни, тука, мост имаше. И мосто беше скинат. Од партизанте беше скинат. И не, од грците беше скинат мосто. И ми речија, веле, неке скаршните, под тука ќе уите, веле, и неке скаршните на друго место, оти, веле, ќе уите сите на гјаволо. Тие камионите чи беа? На грците беа? На грците беа, ме растоварија таму. Тоа... Не можеше, дур до граница, така да ме донесат. Ама не можеа, оти... Скинат беше моста, не можеше да помине. Да помине камионите. Оти бе ме много луѓа. Ти вела и од горничо имаш одбани. Зошто бе тера? Шо знам за шо ме тераја? Ме терао ти сакаа. Не сакаа, не сакаја, затоа ме тераја. И се не, ко ве истераа вас, во другите села занесоа власт и понти. Не знам од понти порано беше тоа. Јаска, ниту јаска знам. Сестра ми знае. И јазик ко кого се чија, јас беше од 7 години тогаш. И си скокаше со фантомичката. И му вела почекај, Марико. На една од нашите од кумшиите и ме фати полицајецо. Ја ти мила с бугарка. Вот изборваше, веле, бугарски. И јас не му преговори, не му кажа. Ме мачеше името да му кажа, но не му кажа. Беше мала јаска. Майка... Па и паметвам од тогаш. Мајка, татко, ти има мака од барвот или не? Ами, ако и чуја, да, ако те чуе, ќе си платиш. 500 дракми, знаеш колко беше от това време? No. Беше много скапо. 500 дракми. Татко ти остана в Гърция или и той ойде от тази в Битола? В Битола е умрен. Моя татко е в Битола умрен. В Битола ойде? Да. Yeah. Шо стана с стоката ваша, не знаете ли? Не знаем шо стана. А работа е едно, друго. Велото ти поделија, не знам. Нямо дено, не знам. Не може да ти реча. Ако имаше одено тамо, да знам,
тоа беше друго. И шо Велишка ме товарија таму, ме донесија таму, на Крешордини едно село, и тука се на партизаните стигнаја. Седиме цел месец во јули, дури август, а поминаме границата и отидоме во Битола живеме. Вие току бете уба и чупи, да мек млади 17-18 години, во најубавото време. Шо имаше тамо партизани, аскери, такви луѓе, не тарчаа да ве постраме нешто или некоја таква работа? Не беше партизанка јаска. No. Јас не беше партизанка. Правото си ја кажем. Тогаш не беше зор. 47 година не беше зор. Ако беше по-барго, по-сетне, може кажеме зева. Мачна живачка. Е, тие ме правеа да сме комунисти. Знаеш, цела пропаганда се правеше од Грците и на Америка му влеше, и ние сме комунисти. Ние не знаеме од комунизам, шо е комунизам тоа, од тоа време. Шо знаеме ние? Не ви донесоа знаме да носите на гуша? Јас 10 години носев знаме. Кои во со... Грците? Но, во Грција, нели, кога дојдува партизанското, грците кога слева удолу, и селата останаа сами. Сами останаа, ја. Кога останаа сами, нели, партизаните гледаа преку граница и носеа знами на нагуша да носе. Црвени. Не видов. Ти вела јаска помина 47 година, не се врна ошеднаш. И ми беше страх, ми стија давая за да уиш, ама мене ми беше страх да ода. Не направи нешто, да речеме. Брат ми го затвори во Аѓио страти, овој жив е коле, го затвори е. И кога го видија тавтота немаше, лична карта. Да ти кажа, пујке да знаеш, лична карта му побараја, ама и немаше, малолетен беше. И тој беше помало од мене. И тој немаше да му покаже лична карта и го пуштија. Моле, кој те донеси тука? Тој му вели, сестр, та фамилијата нашата ми е иста рана, вели, ние знаме јас и фамилијата дека е, вели. И тогаш го пуштија тој и дојди по време, поседи малко таму, му беше страх. Знаеш, изева таму ангарија, ударнички, знаеш, по нешто се направива. Тие кои изева ангарија, грците ги изева ангарија или партизаните? Грците, грците. Се нешо носеа со маските, кои тоа маските? И тие, шо беа, немаше фамилии, тие напред плаваја. За да... Знам, ко ми истера, тоа беше два мина од тапаја. И едни го пуштија, тука ми го нашто село, бараката се веле тоа местото, тука трено деа оди. И тие чуваја таму, и дојдија партизаните, кладија анарки. Ко дојди три... еден камион полн со војници и му веле, тука има бомба. Тие ни поверва неј, поминват со тоа и не знам колко војници со тепа. Отидели гани и отепа два мина. И тој шо беше пуштен со партизанта избега. Тој ка смет имаше го пуштија да каже. И така. И од тепа си одија луѓето. Тие си пушчаа енгари угоре со маските да оде, шо му носеа? Од нашто село секаде ангарија те пушта. Шо носеа со маските угоре? Коде енгарија? Не, тие чуваја партизанте да не дојдат. Партизанте може ли чуваш ножката? Тие не сакаа да оди од тепа, да ти знат тие оти со сила и пуштат. Сакаш неки ќе уиш.
От Кайцаровската барака, едно село има церео, мало, близо е, планинката не дели нас. Другата страна е церео, два страна е Баница. Планинката ме деле. Цареа да се која страница е? Та е во Егејска Македонија. Во Елеринско. Во Елеринско е. Во Елеринско. Тебе доста ве измачија на тоа време? Well, Василка, сполај ти ногу, што се видиме ваа вечер и да проговориме за твојата живачка. Thank you. Thank you.